професия е много важна и бене би е много драго, що я имам могучност да ги образувам кандидатите за возање на кола, пошто то е као за обща култура много добро, као за обща култура много добро. Я прво ги учам кандидатите да према кола не треба да се понашат као со човек, пошто колата треба да ја сакаш и пошто оде има гепек и то. Исто така ги советувам да купуват поволна кола само уколку е дова, само уколку е дова и то. Да првиот час ја обично на кандидатите ги обучавам дека има три педали, тоа е клачило, куплук и газ, и да кога се трга со возилото, обично треба да се отпушта лагадо левата дока да сметка да десната, и да то треба да се даде жбигалецо и да се убаци у прва, и со реквизиторот се гледа кога постепено се трга да се уклучи у саобраќај, али за то захтева повише пракса, и заради тоа би се беде кандидатите многу захвални, заради тоа што су многу добар, и би викаат фала, и то, и би викаат фала. Пошто има кандидати со различита дарав, од беде се бара да бидам многу стрплив, што ја уостало би су многу стрплив. Еве да пример, ќе ви дадам еден пример, кај што имаше еден кандидат кој што декеше, кој што де сакаше да ја вади колата од гаража додека де помине 2000 километри. И јас со врло тактичен начин успеав да го убедам дека може да ја вади колата и со 1000 километри од гаража, бидејќи сега се тоа многу модерни аута и тоа е современа технологија, и мислам современа технологија и то. Иначе да иначе да беде, што ми е старото усечање е нарочито то беше да женска особа, што ми остајате усечење, и едашка така, док ја обучавав, би е да летав пе да кружи ток, и док ја така дешто бев се зачитал некоја штампа, и то баш таму пишеше за ова брако што бил у Брисел со значајното за просторот, за нашата улога у регионот, и дигам глава и гледам да сме уште се налазиме у кругчето, и кандидатката би вика дека да осталите учесници што се усаобраќаат, и бегаме по два круга, У таа ситуација јас се стајдов на тој начин што искочив од колата, му придов на знакот за кружен тек на саобраќај, и со убави читливи слова од оздола допишав де подукачко од 15 минути, Дека за оваа психологија треба да си голем психолог, јас ќе го даве да би следечиот пример. Тоа е примерот кога у една прилика јас со една кандидатка, и ода се бучеше да паркира, и ода се бучи да паркира, јако као до незе седа, боже, сум де заинтересовано, и ода се бучи, и после до време вика, ете, готово, ја паркирав колата, и ја као вака дзирав кроз прозор, гледам и викам, па добро е, до тротоарот може би дидаме и пешки, И за тоа, ја у ова прилика би сакал да им кажам да у садашницата, да сите гледачи, да уколку дајдат слободно место за паркирање, одма да купат кола.